Почитувани, еве и на собраниска седница дојде и законот за експроприација. Невидено, несватливо, неприфатливо, закон за експроприација со европско знаме по скратена постапка, истовремено противуставен. Нормално нема ни потреба да се зборува многу во врска со тоа што всушност овде не станува збор за европски закон. Самиот наслов експроприација, закон за експроприација, всушност си кажува дека не се работи за европски закон и дека во никој случај не може и не смее да се стави европско знаме, заради тоа што овој закон всушност со овој закон се врши експроприација на земјиште во Република Македонија и никако тоа не може да има никаква врска со европското законодавство или пак да се поврзи со европското законодавство. Со член 1 се дополнува член 26 кој се однесува на документацијата потребна за предлог за експроприација. Членот 26 ќе се однесува на урбанистичкиот проект за градби од стратешки интерес. Штета што министерот не зеде збор на пленарната седница, бидејќи имаме милион прашања, не само ние, туку и целата јавност, и ниту еден конкретен и вистински одговор на тие прашања. Господине министер, јас денес еве ќе поставам неколку прашања и се надевам дека ќе добијам одговор од вас, а со тоа ќе добие одговор и целата македонска јавност. Имено со законот за урбанистичко планирање, за кој веќе заврши расправата и се чека владеачкото мнозинство да собере мнозинство за да го изгласа, исто како и останатите закони за кои што расправата заврши, со кој, господине министер, комплетно ги изфрлате општините, ги множите буквално со нула, ја множите со нула нивната улога, а исто времено и обврските што како општини ги имаат. Со овие закони вие како да сте заборавиле дека покрај извршната власт во Република Македонија постојат и локална власт и законодавна и судска власт. Дури и обезбедувањето на документацијата, за обезбедувањето на документацијата, вие велите дека општините нема да ви требаат, а замислете проширувањето, изградбата на овие коридори, на овие автопатишта ќе се врши на атар на општините, без разлика дали станува збор за приватно или пак за државно земјиште. Од еден од колегите, кој што еве смогна сила се јави на реплика, слушнав дека ние сме шпекулирани, меѓутоа навистина не знам за каква шпекулација станува збор, заради тоа што ако се отпочне, еве утре да се отпочне со градба, веднаш ќе се најде на овие проблеми на кои што ние цело време алудираме и сакаме да ги превенираме, меѓутоа за жал сме оквалификувани дека шпекулираме. Имено со законот за урбанистичко планирање, како што кажав, општините ги тргате целосно настрана, а пак со законот за градење велите доколку треба да има поместување, например, на телекомуникацијски кабли, на кабли од кабловски оператори, на водоводна канализациона мрежа, тогаш изведувачот треба да се договори со собственикот. Па собственикот на дел од ова се општините. Или пак на собствениците, дали на кабловските оператори, нали на телекомуникацијските кабли и така натаму, за да добијат дозвола за поставување, дозвола за повестување, мора да комуницираат со општините. За се што погоре споменав, како што велам, се задолжени општините и бидејќи општините, а и податоците со кои што располагаат за да се реализира овој проект ви требаат, ме молам одговорете како без нив вие планирате да извршите експроприацијата на земјиштето. Единствена информација за тоа кој има поднесено барање за легализација имаат општините. Вие како министерство немате, нема ни Министерство за транспорт и врски, имаат општините. А општините ги тргате настрана, како ќе ги обезбедите податоците, кој има поднесено барање за легализација и дали документите се комплектни, затоа што еден колега кажа, не значи дека ако има поднесено, може да се легализира објектот, може документите да не се комплетни.
Заради тоа, господине министер, одговорно тврдам дека се во ова што го правите, измените на законите ги правите без да се направи буквално никаква анализа на трчање и без разлика што ќе се изгласаат закониве, проблемите нема да исчезнат, туку напротив, проблемите ќе бидат продлабочени. Пеналите кои ќе се исплаќаат на изведувачот ќе бидат страшно големи. И, господине министер, 2 недели поставувам едно прашање, буквално на сите представници на владата кои што идат да ги бранат овдека законите кои што се разгледуваа, кои наводно идеа да ги бранат овие закони, но одговор не добив, па се надевам ќе добијам од вас одговор во врска со прашањето кој што ќе го поставам со експроприацијата. Од каде ќе обезбедите средства за експроприација? Заради тоа што во буџетот за 2023 година за изградбата на овој проект средства за експроприација не се обезбедени. Дали со одлука на влада извршивте релокација на средства, направивте пренамена на средства, или пак дополнително планирате да ја задолжите државата и граѓаните на Република Македонија со некој нов кредит? И тука повторно ќе ви требаат општините, затоа што во новиот став 2, кој што го воведувате во истиот член, велите дека се додава нов став 2 со кој ЈП, ТД и други институции основани до државата поднесуваат доказ за обезбедени средства за надомест на експроприирана недвижност, известување за планирани средства во буџетот од лицето кое што раководи со институцијата. Со став 1.6 од кој се прави исклучок со овој став 2 е предвидено со предлогот за експроприација да се поднесе доказ за обезбедени средства за надоместок на експроприираната недвижност, банкарска гаранција и други, дека ЈП, ТД и други институции основани од државата имаат обезбедено средства за настоместок, одлука на Советот на единиците на локална самоуправа, одлука на Советот на општините. Средства во буџетот на општините кои што не се обезбедени ги немаат, односно банкарска гаранција дека концесионерот, носителот на долготрајниот закуп и инвеститор на линijска инфраструктура има обезбедено средства за надоместок. Сите овие недоречености велат дека за кратко време, почитувани колеги, треба да очекуваме повторни измени и дополнувања на овие закони кои што експресно еве се носат по скратена постапка со европско знаме. Нема да зборувам за коридор 8, само за коридор 10. Дополнителна потврда дека немате направено никаква анализа, дека не би се информирани ни собствениците на земјиштето, кои што ги има буквално по целата должина на коридор 10 кај што се предвидува, и дека планирате всушност тоа земјиште да им го експроприрате на луѓето, е самиот факт што во моментов целото тоа земјиште се работи, дел е посејано, насадено, а дел во моментов се засадува, односно работата на луѓето е во тек. Донесувањето на багерите на само 3 сати при смешното отпочнување со градење во Пелагонискиот регион е потврда само на оваа голема фарса на власта. Само функционери на власта беа присутни, милион слики излегоа по социјалните мрежи, насмејани, отпочнуваат со градба. Градбата, како што кажав, траеше 5 минути, а машините стоеа 3 сати, а додека пак ниту еден од локалните жители не беа ни информирани, нису се информирани за ова, а камоли пак да беа присутни на тој настан. Господине министер, во јавност велите дека експроприацијата која инаку трае со години сега ќе оди брзо. И навистина ме интересира како со сиве овие проблеми планирате да оди брзо експроприацијата. Потенцирам повторно дека законот за експроприација е неуставен. Уставот на државата вели дека се гарантира сопственоста на земјиштето на граѓаните, а според овој предлог закон предлагате да се преиспита законитоста и сопственоста во судските органи, да не се преиспита, го провредувате правото на собственост, изедначувате објекти кои се изградени со цела потребна документација за градење, платени сите надоместоци со диво изградени објекти, и која е логиката на сето ова? И дали некој би помислил дека намерата е честна, освен дека во позадина се планира грабеж и на граѓаните и на цела држава? Благодарам. Има збор Благица Ласовска.